Како десерт за вашето утрешно мени, ви предлагаме да подготвите крем орев торта. Почнуваме со подготовка на пандишпанот. Јајцата ги кршиме, ги делиме жолчките од белките. Со миксер ги матиме белките. Го додаваме шеќерот. Ги додаваме мелените плазма бисквити, сечканите ореви, прашокот за печиво и мелените ореви. Мешаме со лажица додека смесата се соедини. Потоа ја нанесуваме смесата во тава за печење обложена со хартија. Тавата ја ставаме во рерна. Печеме 30 минути на температура од 190 степени. Во меѓувреме го подготвуваме филот. Во тенџере на оган го налеваме млекото. Откако ќе зоврие, го тргаме тенџерето од оган. Во тенџерето ги додаваме мелените ореви. Садот со жолчките го ставаме на пареа. Во садот го додаваме шеќерот во прав. Матиме со миксер. Откако кремот ќе ја добие потребната густина, го исклучуваме миксерот. Го тргаме садот од оган. Во длабок сад со миксер го матиме маргаринот, додека стане пенест. Го додаваме изладениот крем од жолчки. Матиме со миксерот додека смесата се соедини. Во садот ги додаваме изладените ореви со млеко. Матиме со миксерот додека филот се соедини. Потоа го делиме филот на два еднакви дела. Белата чоколада ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во тенџере на оган. Мешаме со лажица. Тенџерето со растопената чоколада го тргаме од оган. Колумбо чоколадата ја кршиме на парчиња. Ја ставаме да се растопи во друго тенџере на оган. Мешаме со лажица. Откако чоколадата ќе се растопи, го тргаме тенџерето од оган. Во првиот сад со фил ја додаваме изладената растопена бела чоколада. Во вториот сад со фил ја додаваме изладената растопена Колумбо чоколада. Го вадиме пандишпанот од тавата. Ја отстрануваме хартијата. Ги отсекуваме краевите на пандишпанот. Потоа го ставаме на послужавник. Го премачкуваме пандишпанот со филот со Колумбо чоколада. Врз него го нанесуваме филот со бела чоколада. Во длабок сад ги ставаме прашокот за шлаг и млекото. Матиме со миксер додека шлагот ја добие потребната цврстина. Тортата ја премачкуваме со шлаг. Декорираме со три розови шеќерни орхидеи и зелени шеќерни листови. За подготовка на овој десерт нам ни беа потребни 2 часа. Добар апетит!